Со заедничка церемонија по повод годишнината од денот на примирието на Првата светска војна, амбасадорот на Република Франција Кристијан Тимоние и на Сојузна Република Германија Томас Герберих на француските воени гробишта во Битола заеднички одржаа помен посветен на сите мртви, ранети, исчезнати и раселени лица, за жртвите на насилството и ранети лица од сите војни и сите народи. Пред 99 години беше подпишано примирие и се стави крај на непријателствата во кои учествуваа 60 држави. На македонскиот дел од фронтот војуваа над 2 милиони војници, од кои 70.000 го загубија животот. Пораката на овој настан би требало да биде дека земјите и народите кои што претходно биле непријатели, нациите кои што биле непријатели, дека тие може долгорочно и одржливо да се помират. Оваа порака сакаме да ја пренесеме и тука на Западен Балкан, да покажеме дека тоа е возможно и одржливо во подолг временски период. Германија и Франција се пријателски земји, стануваат пријатели после војните и тоа така и ќе остане понатаму. И мислам дека токму денес во времето на кризи, на локални војни, кога сме сите загрозени од тероризмот, оваа порака е навистина значајна. И двајцата амбасадори дадоа поддршка на Република Македонија да продолжи на патот кон членство во Европската унија и НАТО, што ќе биде гаранција за мирот на Балканот. А според амбасадорите, Македонија треба да биде камен темелник на одржувањето на мирот и стабилноста. Pour dire qu'il y a une unanimité dans nos pays, en France et en Allemagne, pour chérir cette amitié. Сакам да ви кажам дека сме едногласни и во Франција и во Германија дека ова пријателство треба да го одржуваме. Et cette unanimité, je la souhaite pour la Macédoine dans les grands objectifs. И нели тоа едногласност да биде, ја постакувам исто така и за Македонија во главните цели кои што се приоритети. Les peuples français et les peuples macédoniens et les peuples allemands ont su où ils allaient. Францускиот и германскиот народ знаеа каде одат. Ils ont fait les sacrifices nécessaires en termes d'orgueil national. Тие ја направија неопходната жртва кога се работеше за националната гордост. Et ils ont compris leur devoir vis-à-vis du continent. И разбраа каква беше нивната должност кон континентот. Покрај многобројните делегации кои оддадоа почит на жртвите од Првата светска војна, свежот свеќе на споменикот положи и делегацијата на Собранието на Република Македонија, која ја предводеше претседателот Талат Џафери. Традиционално, церемонијата продолжи и на германските гробишта во Прилеп.